Јас во некој дел се поклопив во некој дел, значи со дојчин, со блаженствата. И се сеќавате ли сега, може би сте заборавиле, веќе пред 15 на дена, на кое блаженство застанавме, колку поминавме? 3 поминавме, да. Четвртото кое е? Ако почнуваме од Матеј 5.3, тоа е првото, 5.4 е второто, 5.5 е третото, а четвртото е во Матеј 5.6. И гласи: блажени се кои гладуваат и жедуваат за правда, односно праведност, зашто тие ќе се наситат. Господ Исус овде не представува преку блаженствата, но и всушност и во целата негова проповед, од гората на блаженствата, одлики на оние кои што ќе бидат дел од Божјото царство. Значи, рековме, бедни по дух. Потоа, оние кои што тагуваат заради својата бедотија, кротки или понизни, и сега овде, оние кои што гладуваат, се гладни и жедни за праведност. Ово се посебни благослови, ќе се сложиме. Знаете, Господ благословува со најразлични благослови, ги благословува, вели, со сонце, нели, со дожд, и едните и другите, и злите и добрите. Мада во последно време гледаме дека тие благослови се помали и помали. Односно, воопшто и како да ги нема. Гледате во едно подречје без не е пожар, а веднаш до тоа подречје бура. Еве сега читам во Австралија, нели, таму е зима, паднале 50 сантиметри снег таму некаде во некој дел. Значи, гледаме дека навистина се случува лудост по земјата и се помалку и помалку се благословите, и тие, таквите. Меѓутоа, овие се посебни благослови. И дури рековме, блажен, всушност, значи, на некој начин, да се најдеш во една привилегирана положба, да бидеш примател на таа Божја благодат. И она што е битно да го нагласиме, и неколку пати веќе го нагласивме, е дека некако се поврзани овие блаженства сите, и па и со ова четвртото. Значи, никогаш не би биле гладни и жедни за праведност, за правда, ако прво не бидеме бедни по дух. Односно, сваќаме дека немаме никаква своја правда. Од таму и гладот за некаква си правда, праведност, што доаѓа од надвор, од страна. Онаа духовна скршеност или тагување заради греот. Силно осведочување за грев, силно чувство на вина. И без ова никогаш не би барале правда, праведност. Потоа кроткиот, или рековме тогаш понизниот, тоа е она фрлање на сета човечка гордост во земскиот прав, што Елен Вајд го кажува дека е всушност оправдување со вера. Исто, и тоа никогаш, значи без тоа никогаш не би биле гладни и жедни за правда. Се дека прво, значи, не престанеме да мислиме, да бидеме убедени дека сме праведни самите по себе, дека имаме некоја своја праведност. Блажени се кои гладуваат и жедуваат за правда, зашто тие ќе се наситат. Многу убав благослов, значи, на крајот, но, прво, гладен. Да се задржиме на зборот гладен. Дали го сваќаме овој збор? Ова е длабока потреба, силен копнеш за глад. Не знам ние, барем во овие земји кои што живееме во развој, така наречени, дали всушност некоја сме гладувале во вистинска смисла на зборот. Како да кажеме некои од третиот свет земји, Африка или некои други делови од светот. Значи, таков глад, значи, кога подолго време не сте јаделе, да кажем, значи, подолго време, денови се во прашање, и на ништо друго не мислите, туку како да дојдете до храна. Таков глад. Тоа не е непознаница на нас, навистина. Ништо друго не ти е важно, едноставно си очаен по храна. Стомакот се буни веќе
подолго време, веројатно, кркори. Јас се сеќавам на еден момент од мојот живот, сега ќе споделам еден момент од таму 94-та, мислам дека беше, кој што може да е најблизок до ова, меѓутоа е сепак далеко. Молам? Да, пред 30 години. Имено, за прв пат, татко ми замина на работа во странство, значи во Украина, тогаш, преку градежно предпријатие Пелагонија, кај што малтене цел живот работеше. На една плата бевме цело време, знаете, тоа сум ви кажувал, и мислам дека беше 94-та, затоа што не е 93-та, 93-та бев во војска и он беше се уште тука. Претходно немаше можност тоа да го направи заради мајка ми, ама ние веќе пораснати, возрастни, така да сега можеш. Имаше слобода да тргне некаде малку настрана. И во Украина, значи тоа беше некаде, мислам дека почетокот на летото, јули можеби, и последна плата што му ја дадоа од овде, македонска, беше да речеме мајската, а сега за да стигне првата плата од Украина, тука имаше некаде растојание од месец, месец и пол, не знам, колку што мене ме држи сеќавањето. Значи нема пари ич, што се вика. И буквално имаше он еден добар пријател, наш пријател, Семен, кој што денеска е жив, фала му на Бога за него, пчелар, кој што чуваше пчели и имаше мед. Буквално месец, месец и пол поминувавме само на леп и мед. Значи од него медот, уште скакулци ми фалеа, па да бидам како Јован Крстител. Не знам како го набавувавме лебот, меѓутоа медот беше од него. Додека не стигнали таа плата. И еден друг момент, тој период имавме бавча таму во близина на реката Мавровица, таму близу и куќата, значи во некои 300-500 метри, не знам, бавча со подлижани и пиперки. Јас се сеќавам на сцена, каде едва и чекав, ќе отидам таму, нормално, требаше се навади, му кажував на брат Раде, реката летно време, ќе ја сопреа во браната и немаше капка вода, мора да искупаш баги во песокот за да се навири вода, па потоа ставаш во канта, па со кантата одиш некои 20 на метри до бавчата за да ги навадиш потлиџаните и пиперот. Тоа беше мака за... Да, така се калеше челикот, да. И едва и чекав да се зацрвени малку од малку некој патлиџан за да го изедам. Одма на лице место тука. Каков сол, какви. Ништо. Онака како што вели брат Гоце, вели, тоа е патлиџан веќе е друго, меѓутоа брат Гоце знае да каже, абе изедов денеска една марула, ни салата, ни ништо, онака вика како магаре ја изедов, вика. Тоа може би беше нешто најблиско до она, меѓутоа, навистина глад, потреба за храна, тоа е таа метафора која што ја користи овде Исус, за да ја употреби во духовна смисла секако. Значи, таква глад за Божјата праведност, за која знаеш дека единствено може да ти ги задоволи, значи да ти го задоволи твојот духовен глад, духовен порив, таа празнина што ја чувствуваш како беден веќе. Додава и жет, значи, за да ја дополни оваа слика, да ја доближи оваа идеја која што сака да ни ја прикаже, додава и жет. Знаете, жедни многу полесно можете да станете, односно да ја почувствувате жетта. Гладен може да издржиш без јадење, значи неколку дена, не знам, може и месец и повеќе. Меѓутоа, без вода, малку потешко. Жет. Уште посилна потреба, значи. Кога сме кај праведноста, што значи праведност? Елен Вајд кратко јасно вели правилно постапување.
Или, ќе кажеме вака, исполнување на одреден стандард. А стандардот е Божјата совршеност, совршена праведност. Сега, може би ви текнува на, ако не беше тоа четвртото предавање или петото беше, од Дојчин. Можно ли е да постигнеме совршеност или не? Можно е, секако. Ако би верувале нешто спротивно на тоа, тогаш слушаме некоја друго евангелие или сме прифатиле некоја друго евангелие. Со сигурност. Слушаме некои лажни учители. Значи, тоа е стандардот. И сега проблемот е што ние немаме собствена праведност. И еве да се подсетиме на неколку стиха. Исаја 64:6. Така сите станавме нечисти, а сета наша правда како извалкани облеки. Не би сакал да се задржувам на ова извалкани облеки, на какви облеки баш се мисли. Читајте дома, проучувајте, ќе видите. Сите ние веле отпаднавме како лисја и нашите беззаконија не однесуваат како ветер. Нашата правда е како извалкани облеки. Сите наши добри дела, нешто што потекнува од нас самите, е извалкано со грев и себичност. И тоа е цитат од Елен Вајт, меѓутоа е и мои зборови. Се, буквално се, што потекнува од нас, е извалкано со грев. Филипјаните 3:9. Тука ќе се задржа малку повеќе, меѓутоа 9 стих прво. Што вели Павле, и да се најдам во него, да се најдам во Христа, Филипјаните 3:9, немајки своја правда. Што вели Павле? Имаме ли ние своја правда? Тој што вели? Тој како фарисеј, тој како оној кој што можел најповеќе да се повика, можеби, на нешто, меѓутоа вели, немајки своја правда која доаѓа од законот, туку по правдата која доаѓа преку верата на Христа, правдата од Бога врз основа на верата. Значи, ние немаме своја правда. Ако некој можел да му се препорача на Бога, рековме дека беден по дух, значи, кога немаш што, немаш со што да се препорачаш пред Бога. Ти немаш ништо. Тогаш бил Павле. Павле, што вели за себе погоре во Филипјаните 3 глава од 4 до 6 стих, познати зборови, често цитирани. Иако и јас можем да се доверам и на телото. Ако некој друг мисли дека може да се надева на телото, тогаш јас уште повеќе. Зошто? И сега штиклира таму, да речеме. Обрезан сум на 8-миот ден. Од Израелевиот род сум, од Венјаминовото племе, еврин од евреите. Колку можеш поголем еврин да бидеш од ова? Еврин од евреите. Значи, воспитан од мали нозе во тие закони и така натаму. По закон фарисеј. Што значи фарисеј? Знаете ли, буквално. Добро, или сепаратист. Што значи, од кај доаѓа зборот сепаратист? Сепарейт. Одделен. Одделен, значи, исклучително религиозен. Ајде така да кажем. Одделен од другите. Посебен. Да. Фарисеите, спомнавме денеска малку и опуката, толку биле посветени на законот што си доизмислиле подзакончиња и така натаму еден куп и се труделе да бидат тука прецизни и да ги држат сите тие. Се сеќавате што правеле? Давале десеток од нане, од копра, од ким. Ја денеска дури спомнав малку. Може да замислите сега, спомнавме бавча, да има некој нане насадено, може и по дома си имате некој, кој што имате така дворче, нане, и сега, како го давале десетокот од нането? Ливче по ливче броеле, не знам, веројатно, биле неверојатно прецизни. 9 ливчиња, 10-тото на Бога. Добро, и гранче нека е, како и да е, меѓутоа, сакам... Во ред, давале, вели, десеток од нане, од копра, од ким.
прецизни, попрецизни здравие. Павле е од фарисеите. Ако можел некој да се препорача пред Бога, тоа биле тие. Пред луѓето, луѓето мислеле како некој треба да се спаси, тоа се они, кој друг. Но, што вели дури Павле во 6 стих додава, вели, по ревност гонител на црквата, толку многу си ја бранел својата вера, што дури апсел и убивал други кои што верувале спротивно на неговото верување. Значи, супер бил за средниот век, за инквизицијата. Спремен. По правдата на законот бев безпрекорен, ама тоа во негови очи. Тоа било негова проценка. Но, што вели после, 7 до 9 стих, но тоа што ми беше некојаш придобивка, се тоа што редел, тоа го сметав за загуба поради Христа. Кога се сретнал со Христа, се тоа изгубило вредност. Во суштина, јас и сега сметам се за загуба, заради преважното познавање на Христа Исуса, мојот Господ, заради кого изгубив се, и се сметам за отпад, обичен смет, вели другиот превод, ѓубре, трици, за да го придобијам Христа и да се најдам во него, немајки своја правда, во тој стих, која доаѓа од законот, туку по правдата, која доаѓа преку верата на Христа, правдата од Бога врз основа на верата. Ако можел некој да се препорача пред Бога, тоа бил Павле, ама еве, какво искуство тој доживел. Каков се сметал пред Христа, а каков откако се сретнал со Христа. Значи, блажени си кои што гладуваат и жедуваат за правда, зашто тие ќе се наситат. Да погледнем сега на неколку стиха во контекст на таа истата проповед на гората на блаженствата, за да го сватиме уште подобро ова блаженство. 5 глава 20 стих. Матеј. Што веле Исус? Зошто ви велам? Еве, затоа не случајно ги спомнавме фарисеите, Павле. Зошто ви велам? Ако вашата праведност не ја надмине праведноста на книжниците и фарисеите, нема да влезете во Царството Небесно. И тоа што го правеле фарисеите е недоволно. Колкава праведност треба да имаме и да покажеме? Матеј 5.48, подолу, истата проповед. Еве, кој, ако некој случајно му текне да верува дека не може да биде совршен, тога што збори овде Исус? И така бидете совршени како што е совршен вашиот небесен татко. Колку е совршен нашиот небесен татко? Перфекција, не знам. Колку може да биде совршен Бог? И тоа е стандардот кој што Бог го бара. Бидете совршени, вели, како што е совршен вашиот небесен татко. Како ќе го достигнеме ние тоа совршенство? Со која правда? Поголема од на фарисеите? Вели, недоволна е таа. Како да го постигне овој стандард? Значи совршен секој миг, секој ден, секој месец, секоја година, секоја декада од твојот живот. Невозможно човек сам да го постигне. И кога се мисли на совршенство, се мисли на такво совршенство. Правда со која што те покрива Христос, кога ти го прифаќаш Него и си совршен пред Бога. И потоа нормално процесот на посветување, кој што малку потешко име на некој да го прифатат, значи тоа растење во благодата постојано. Еве да се замислиме вака еден пример со вага. И сега да ја ставиме на една страна Божјата праведност, неговото совршенство, а на друга страна, ако сме ние и нашиот живот, што ќе превагне? Па се разбира, ние, мислам, ќе одлетаме дури вака, што ќе тресне ова вагата, ќе одлетаме дури, не знам некој. И сега колку и да додаваме на оваа страна од вагата, ништо пак така ќе си остане. Што треба? Од оваа страна нечија друга праведност треба да се стави, па за да се порамни, и тоа е тоа да се постигне стандардот.
Христос само ако се стави, ако неговата праведност се стави, тогаш ќе се постигне стандардот. Вие од вас можете да додавате што сакате. Исус дојде да ја исполни секоја правда, нели? Како вели, сета правда. На наше место, место нас. Во Римјаните 8 глава што вели, Бог го прати Исуса за да може во нас да се исполни праведноста што ја бара законот. Сега ова парафразирам само. Прво послание до Коринќаните 1:30. Стих кој што ни кажува јасно. Прво Коринќаните 1:30. Од него сте и вие во Христа Исуса, кој ни стана мудрост од Бога, праведност. Христос стана праведност за нас. И осветување и искупување. Христос е нашата праведност. Или 2 Коринќаните 5:21. Оној кој не знаеше за грев, Бог го направи грев за нас, за да станеме Божја правда во него. И сега ова ме подсеќа неминовно на оној цитат на 25-та страна од Копнежот на вековите. Мислам дека беше на 25-та. Кој што ми беше запишен во старата Библија, значи дека Христос зеде удел сега ми се закучи паметот. Христос ги не. Нашите гревови во кои што немаше удел ги презете, за да ние ја земеме неговата праведност во која што ние немаме удел. Тоа е таа транзакција, така да кажем, што се случува. Повеќе имаше тука, ама на тоа баш ми текнува сега. Значи, оној кој не знаеше за грев, Бог го направи грев за нас, за да станеме Божја правда во него. Гледа Римјаните 1:16-17, познати стихови. Римјаните 1:16-17. Зошто јас не се срамам од Евангелието, и сега внимавајте за кое Евангелие збори Павле овде. Јас не се срамам, вели, од Евангелието, бијќи тоа е Божја сила. Самото Евангелие, вистинското Евангелие, е едно единствено, она што е вистинско, е Божја сила за спасение на секој кој верува, првен за јудеец, а и за грк. Зошто во него, во Евангелието, што се открива Божјата правда. Од вера во вера, како што е напишано, праведникот ќе живее од верата. Евангелието, во кое што не се открива Божјата правда, е некоја друга Евангелие. Затоа е многу важно, значи, какво Евангелие прифаќаме и какво Евангелие проповедаме секако. Исус стана праведност за нас. Евангелието ја открива Божјата правда. Го открива всушност Христа Евангелието, зашто зборува. Кој е централната личност во Евангелието? Па Исус секако, Спасителот. Блажени се кои гладуваат и жеднуваат за правда, зашто тие ќе се наситат. Ќе се наситат. Колку убаво звучи ова. Видовме каква глад треба да биде таа, каков жет треба да биде тој. На крајот, вели, ќе се наситат. Интересно е овој дел, што во сегашно време гладуваат и жеднуваат. Значи, тој глад и таа жет треба постојано да ја имаме, постојано. Ако си беден по дух, ако свакиш дека немаш ништо во себе, со кое што може да му се препорачаш на Бога, тогаш треба да си гладен и жеден постојано за таа правда. Има врска ова со посветувањето. Значи, да, кога се појавила таа глад и таа жет, ти си ја добил Христовата праведност, оправдувањето и си се наситил, меѓутоа потоа оди процес на посветување, каде секој ден треба да ја чувствуваш, секој ден наново се раѓаш, секој ден повторно ја чувствуваш таа глад и жет, затоа што ти си беден по дух. Ако си беден по дух, постојано, секој ден,
тогаш ќе чувствуваш тој глад, таа жет. Што ни вели во Јован 4:14, тоа се зборовите што ги упатил Исус на самарјанката, меѓутоа ќе ги искористиме во контекст на ова што го зборуваме за жетта. А кој пие од водата што јас ќе му ја дадам, нема должен ни довек. Туку водата што ќе му ја дадам, ќе стане во него извор на вода, извирајки во вечен живот. Таа вода која што Исус ја дава, ја гасе жетта. Ќе се наситите, ќе насити. Односно, тие ќе се наситат, кои што гладуваат и жедуваат за правда. И еве кога сме кај самарјанката и често пати сме зборувале на оваа тема, никако човечкото срце да свати дека не може да се насити, не може да живее исполнет, осмислен живот, живот во изобилство, како што вели Исус таму во Јован 10 глава, гасики ја таа жет на некои други извори или со некаква друга вода, освен оваа жива вода која што ја дава Исус. Не може со ништо. Прашите го Соломон, најдобро ќе ви кажем. Мислам, пошто живееме во едно такво време на хедонизам, на материализам тежок, на уживања и така натаму, луѓето мислат дека ако имаат повеќе, ако пробаат нешто плюс, ако не знам, не, се пожедни и пожедни се, и погладни и погладни, никако да се задоволи таа жет на душата. Таа празнина што Господ ја создал во нас, тоа само со Бога можеме да исполниме. Значи, само таа вода што ја дава Бог, таа може да ни ја засити жетта. Или Јован 7:37, ако е некој жеден, вториот дел од стихот, нека дојде при мене и нека пие. Ако имаме таа жет, ако имаме таа глад духовна, значи за Божјата праведност, ако сме свесни дека ние немаме наша праведност, видите ли каква стапица е самоправедноста, значи или оправдувањето со дела. Таму немате ни мир, ни радост, нити исполнет духовен живот. Кога, како што ако сте надвор, трчате, не знам, по нешто, по богатство, по било што, овде трчате и се трудите само да правите нешто, добри дела, ова, на тој начин сме меѓутоа пак сте празни. Па тоа верувам дека сите сме го искусиле. Ако не и се уште е дел од нашиот живот. Ништо не правиме така. Тоа е еден безсмислен живот и на крајот, пошто гледаме дека не можеме да го постигнеме стандардот, ќе го снижиме стандардот и ќе си измислиме ново евангелие, кое што вели ќе си грешиме додека Исус не дојде. Совршенството е невозможно. И после се чудиме зашто Дојчин бил во Локве и тука, а не на друго место. Не е чудно воопшто. Ако е некој жеден, нека дојде при мене и нека пие. Или Откровение 22:17, познат стих, Духот и невестата велат, дојди, и кој слуша нека рече дојди, и кој е жеден нека дојди, и кој сака нека земе дарум од водата на животот, со кое што ќе се наситат оние кои што жеднуваат за правда. Значи, оправданиот е наситен со Божја правда, но тој и понатаму е со сваќање дека му треба само и само Божјата правда во тој процес на посветување. Продолжува, значи, да расте секој ден, да ја бара таа правда, останува беден во дух и во потреба од правдата која што е надвор од него, која што доаѓа само од Бога. И само така ќе се насити. Нека Господ ни помогне да сватиме дека ние немаме ништо со што би можеле да се препорачаме пред Бога. Немаме ние правда со која што можеме да се спасиме. Без Христовата праведност ништо. Слава нека му е. Амин.